Zoran Zaev znae samo da vetува без воопшто и да помисли истото да го оствари. Тоа е карактеристика на луѓе кои не се држат до зборот и немаат кредибилитет, рече пратеникот на ВМРО-ДПМН е Васил Пишев на денешната пресконференција, која ја одржа на локацијата каде градоначалникот на Струмица ветил дека ќе се изгради мултифункционален пазар, а засега нема ништо. Објектот кој е веден на локалните избори во 2013 година на просторот на поранешната касарна, на површина од 15.000 метри квадратни, засега нема ни камен, истакна Пишев. Овде нема ни пазар, ни бутур. Ова е уште еден доказ дека Зоран Заев го загуби кредибилитетот. Зарем човекот кој не може да реализира проекти во општината каде е градоначалник, има образ да ветува проекти на државно ниво. Но очигледно, камиказа политичарот Зоран Заев, ова е човекот за кого зборуваме денес, аболициран за тежок криминал, има ѓон образ. Во програмата на градоначалникот Зоран Заев стои дека овој објект Струмица треба да го добие до крајот на неговиот трет мандат кој завршува во март наредната година, а целта е да го подобри квалитетот на живеењето во градот. Нема бегање, Зоране. Казната од народот ќе те стигне. Немаш реализација, немаш проекти, немаш доверба од народот. Единствено што имаш зад себе се лажни ветувања и аболиција за криминал. Одговарајќи на новинарско прашање за тоа дали на 11 декември ќе има избори и кој е ставот на ВМРО-ДПМН е на таа тема, Пишев истакна дека терен за избори има и дека се целосно подготвени за тој чекор.